Секогаш знаеме дека владеачкото мнозинство е тоа кое што треба да ги направи чекорите за да создаде состојба опозицијата да се чувствува релевантна во една ваква институција. Тоа е еден аспект. Друг аспект, и ние сме биле во опозиција, кога во одсуство на опозиција сме носеле закони. Тоа искрено во моменти ни изгледало ефикасно. Ни вршело работа, сме донесле еден закон, друг закон и така натак. Но на среден и на долг рок ни се вратило наскако штета. Зборувам политичка на партијата која што сме ја представували. Мислам дека СДСМ, иако вокативно се бореше против таквите пракси, ги повторува и ги надградува.